Почитувани, добрододовте на промоцијата на антологијата Музика, секогаш и уште. Посветена на непрекинатата спрега помеѓу музиката и поезијата, која најчесто ја замислуваме како ритам на животот. Вечерва ќе слушнеме песни од поранешните лауреати и ценети поети, кои во своите песни ја опеваат музиката. Dear guests, welcome to the promotion of the anthology Music, Always and Still More, dedicated to the unbroken link between music and poetry, which we often envision as the rhythm of life. Tonight we will listen to poems from past laureates and esteemed poets who have celebrated music in their poems. Пред музичко-поетскиот перформанс го поканувам професорот Владимир Мартиновски да одржи краток прелудиум. Before the start of the musical poetic performance, we invite Professor Vladimir Martinovsky to give a short prelude. Welcome. Драги пријатели, кога веќе говориме за прелудиум и кога говориме за врските меѓу музиката и поезијата, мислам дека би било убаво да почнеме токму со музика. И затоа би сакал да го поканам господинот Таникава. Ќе отсвириме еден дует. Аригато. Поезија и музика, мала увертира. Уште од своите зачетоци во ритуалниот синкретизам, поезијата и музиката се во постојан, непрекинат и непредвидлив диалог. Диалог како што се случи пред малку, спонтан, недоговорен, но диалог што трае, во кој секогаш има да се додаде уште по некој звук, збор, акорд, концепт, уште по некоја нота, буква, мисла, песна. Сплотени, поезијата и музиката ги спојувале луѓето, ги спојуваат и ден денес во сите мигови од животот. И кога им пееле химни на божествата и на надприродните сили во древните времиња, и кога славеле раѓање на нова рожба, и кога ги заспивале бебињата, и кога се простувале со починатите. Славејки победи и тешејки се по порази, и во свети и во профани мигови, и кога работеле, и кога се одмарале, и кога го славеле животот, и кога се соочувале со смртта.
Поезијата и музиката се толку силно поврзани, што напати ни се чини дека тие се неразделни, амалгамирани. Може би затоа неретко се вели дека најдрагоценото во една песна е токму музичкото содејство. Ако песната не звучи убаво, печатливо или барем необично, ако нејзиниот ритам не допира, тога се чини дури и него ни заслужила зборот песна. Не случајно во македонскиот јазик зборот песна се однесува и на поетски текст, но и на песна што се пее. Во устната традиција на сите меридијани од планетата, неоспорно е дека токму ритамот, инаку мотото на годинешниот фестивал е токму ритамот на стихот, ритамот на животот, токму ритамот помогнал песните да се запазат во сеќавањето. Во различни времиња и простори, огромен дел од архаичната лирска и епска поезија на сите континенти со милениуми се изведувала со музичка придружба. Ние денес ги читаме тие песни од хартија или од екран, но да не заборавиме, огромен дел од тие песни се пееле или пак се рецитирале со музичка придружба. Веројатно, затоа не е ни чудо што поезијата и ден денес неретко ги тематизира и тишините, но и звуците, и мелодиите, но и танците, и пеењето и свирењето, подсетувајќи не на таа нераскинлива нишка со музиката. Песните од овој тематски избор ни покажуваат дека поетите од различни меридијани и времиња во своите стихови на најразлични начини го опевале чудото наречено музика. Да ве подсетам само вечерва, зборот музика е поврзан со муза, а можеме ли да ја замислиме поезијата без музите? Во таа смисла, последните два стиха од една од стожерните духовни вертикали на македонската лирика, песната Тъга за југ на Константин Миладинов, која вчера ја слушнавме во музичко-поетска изведба, таму по срцев кавал да свирам, срце да заедвит, ја да умирам. Овие стихови би можеле да се ползуваат како една мала увертира во разгледувањето на односот поезија-музика, засегнат, чепнат, би рекол, со овој тематски избор. Зошто всушност во завршниот дистих од оваа култна песна поетот го истакнува толку силно копнежот да свири на кавал? Како што на поетот не му е доволно само да се врати во родниот крај, на брегот од Охридското езеро, така и поезијата не е само доволна, туку постојано се сплотува со другите уметности, би рекол пред се токму со музиката. Слично враќање дома преку звук на дувачки инструменти и преку музика среќаваме и во една од песните од антологијата од кинескиот класик Лита и По, но и во други песни, поместени меѓу овие корици. Неку би сакал да истакнам дека особено се радувам што на предната страна од корицата ја имаме сликата на Димитар Кондовски, чија што ретроспективна изложба ја сметам за еден од најзначајните настани не само оваа година, може би во целава оваа деценија. Еден од можните одговори за љубовта на Миладинов кон музиката и свирењето дувачки инструменти тематизирана е и во песната Шупелка. Тоа е втората песна во антологијата. Би можели исто така да го бараме одговорот и во воведните редови на единствениот интегрално зачуван антички текст посветен на музиката, трактатот за музиката од псевдо Плутарх, во кој е скицирана една од стожерните врски меѓу поезијата и музиката. Дефиницијата е многу интересна. Се вели растреперен воздух што може да биде почувствуван преку слухот. Оваа луцидна дефиниција се чини би можела да важи
и за поезијата. Се разбира, покрај човековиот глас, луѓето многу рано почувствувале потреба да го растреперуваат воздухот, да создаваат музички вибрации и со помош на најразлични музички орудија. Никој не може да каже точно кога настанала поезијата. Веројатно може да се каже заедно со човекот, бидејќи е неоспорно дека таа постоела многу долго пред појавата на писмото. Но затоа првите музички инструменти ни помагаат да се ориентираме за да ја насетиме возраста на музиката, на инструменталната музика. Веројатно, предходно вокалната и предходела. Според Николас Конрад, древните музички инструменти се најсилни докази за развиената музичка култура уште пред 40.000 години. Инструментите, како музички артефакти на целата планета, ни сведочат и ни сугерираат дека музиката и поезијата коегзистирале уште од мугрите на човековата креативност. Неоспорно е дека и пред, но и по појавата на писмото, поетските творби на секаде, од Месопотамија и Египет до древна Индија и Кина, или се пееле, или пак се рецитирале со музичка придружба. Затоа сведочат како текстовите од древноегипетската песна на харфистот, одломка има во антологијата, до индиските веди, што без исклучок се пееле со музичка придружба, но и зачуваните слики и скулптури на античките поети, честопати представени со музички инструмент врака. Мислам, вечерва можеме да си го замислиме и Миладинов со кавал врака. Како и митскиот Орфеј, како и библискиот Давид, како и историските личности Сапфо и Алкеј, поетите во тие древни времиња биле и музичари. А таа свест е зачувана и во самиот термин лиричар, што би можел едновремено да се толкува како човек кој создава лирска поезија, но и како човек кој свири на лира. Сличен пример има и во африканската, попрецизно во сенегалската поетско-музичка традиција, во која терминот дијали, според Ачо Шопов, едновремено означува трубадур, поет и музичар. А овој епитет му е доделен и на еден од венцоносите на Струшките вечери на поезијата, сенегалскиот поет Леополд Седар Сенгор, чиешто дрво засадено заедно со дрвата на лауреатите е на само 50 на метри од нас. Мистеријата на различните звуци, бои и мелодии, кои благодарение на творечките пориви излегуваат од музичките инструменти, ги обединува огромен број поети од различни литературни традиции. Затоа во овој тематски избор, во воведните 3 циклуси се поместени 100 песни поврзани со дувачките, ударните и жичените музички инструменти. Феноменот на концертот, кога некој свири, а другите го слушаат, кој има нешто архаично, нешто ритуално во себе, но и на различните облици на музицирање и на музички правци ги обединуваат песните поместени во наредниот циклус, а танцот, каде што и телото учествува, како уметност неразделна од музиката, ги вдахновува поетите од најстари времиња до ден денес. Дека поетскиот текст може да прерасне и неретко прераснува, како што предмалку слушнавме на претходниот настан, во еден вид омаш, нели, песната за Вања Лазарова, која предмалку ја слушнавме, дури и се надевам дека пак ќе ја чуеме вечерва. Значи, песната прераснува во омаш кон музичарите, композиторите, пеачите, инструменталистите, танчерите. Но таа може и да се сплоти со музичките реквиеми. Покажуваат и 40 песни од следниот циклус, додека последните 2 циклуса од овој тематски избор се сочинети од песни во кои експлицитно, но и имплицитно се посветени на музиката, тишината, но и на природните звуци кои благодарение на поезијата се доживуваат како музика. Веројатно клучна специфика на оваа тематска антологија е што соодносот меѓу избраните песни е приближно напола
во еден вид обид за баланс со песни од македонската и од светската претежно современа поезија, но тука се поместени и примери од други епохи. Би сакал само збор-два за насловот, пред да се вивнеме во тоа проткајување меѓу музиката и поезијата. Алудирајќи на Хоратиевата синтагма Ut pictura poesis, инаку имаше и една тематска антологија во 2006 година посветена на диалогот меѓу современата македонска поезија и ликовните уметности, Александар Поп во знаменитиот есеј за критиката во еден стих не подсетува: поезијата е како музика. Ехото од романтичарската глорификација на музиката како врвна уметност го препознаваме и во стиховите во една од арс поетиките на символизмот. Музика да има секогаш и уште треба. La musique encore et toujours. Советува Пол Верлен во песната Поетска уметност, L'art poétique. Токму овие стихови го дадоа и насловот на овој поетски избор. Музиката како клучна состојка на поезијата несомнено ја има и во стиховите на Миладинов, но се чини дека на поетот не му е доволна само музикалноста на стихот, па затоа копне да посегне и по музиката произведена од кавалот. Читајќи ги песните кои на различни начини воспоставуваат диалог со музиката, се наметнува сознанието дека бракот меѓу поезијата и музиката во чинот на уметничката креација е сугериран токму преку сликата на поетот со музички инструмент в рака. Таа древна слика можна често ја среќаваме во различни поетски традиции, но ја среќаваме секако и во финалните стихови на химната на Струшките вечери на поезијата. Историјатот на овој фестивал, чија што химна, патем кажано, е токму тага за југ, е силно сведоштво дека и во современата и македонска, но и светска поезија, музиката останува неразделна од поетскиот чин. Песните на венцоносците Окуджава, Ајги и Алберти, Енцесбергер, Андонис и Загајевски, Морехон, Атвуд и Ендафи, Сенгор, Конески и Гинзберг, Матевски, Пачеко и Коун, Мервин, Симич и Ор, Левчев, Павлович и Трансстромер. Се до поезијата на годинешниот лауреат Шунтаро Таникава. Се најдобра подкрепа за аксиомата дека поезијата и музиката се неразделни уметности. Од тука, за да го доловиме присуството на музичкиот топос во современата македонска и светска поезија, доминантниот дел од лирскиот корпус на овој тематски избор од 250 песни го сочинуваат токму песните на добитниците на наградите Златен венец и браќа Миладиновци, но и на голем број учесници на Струшките вечери на поезијата. Затоа се надевам дека овој тематски избор ќе го поттикне вашето љубопитство за големата, вечна и вечно жива врска меѓу поезијата и музиката. Се разбира, како и секоја антологија, и оваа може да се надополнува, проширува, збогатува во иднина. Тоа го прават поетите секојдневно и тоа ќе го прават и во иднина. Токму затоа што во поезијата музиката е секогаш присутна, потребна, секогаш и уште. Ви благодарам. Амир Ор, да се пее. To sing. Is it working? Yeah. לשיר. איני יכול לשתוק. לשיר אני רוצה.
איני יכול לשתוק ואין לי מנוחה. על מטרי סחרחר, השיר שאין לו די. לרקוד אני רוצה, אך זבי השמחה. אל תקשרו אותי, בריקודים נצא. איני יכול לשתוק, אל תבקשו רחם. וגם אם שערה תפרוץ ממטרי, זה בגללכם רעי. בגלל אהבתי, בגלל אהבתכם. To sing. I can't be silent. I want to sing. I can't stay silent. I have no rest. Dizzy on my strings, the song won't stop. I want to dance. Joy rips me up. Don't tie me down. Come out and dance. I can't be silent. Don't beg it to stop. Even if a storm erupts from my strings, it is because of you, friends. Because of my love. Because of yours. Да се пее. Не можам да молчам. Сакам да пеам. Тивок не можам да бидам. За умор не знам. Вртоглава врз моите струни, песната не сака да запрее. Сакам да играм. Радост ме раскинува. Не врзувајте ме, не. Излезете на танц. Тивок не можам да бидам. Не молете се да запрее, па дури и бура да бурне од струниве мои. Поради вас е ова, пријатели, поради мојата љубов, поради вашата. Димитар Башевски, музика. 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 Се крена едно ветре и засвири низ синкавите труби и низ белите гранки на јасиките. Се застана, луѓето, птиците, стоката, и сонцето застана сред пладнина, а тој побрза кон своите книги, во големите речници зад прозорецот го бараше името на таа музика, прелистуваше по целата алфабета. Најпосле го пронајде. Кога излезе, музиката одминала. Се одлеваа последните звуци. Тој остана сам со тој пронајдок, стискајќи ја врака таа именка. Music. A light wind appeared, its sound playing through the bluish trumpets and the white branches of the poplar trees. Everything stopped, people, birds, and the sun was still at midday. And he hurried to his books, the great dictionaries behind the window, looking for the name of that music, scrolling through the entire alphabet. Finally, he found it. When he came out, the music was gone. Its last sounds were drifting away. He remained alone with the thing he found, clutching that noun in his hands. Ристо Лазаров, музика. Ристо Лазаров, музика. Тогаш продолжуваме со музика. Синот единец во Прага, севезден ја слуша само дома си е дома. Ние, омлитавени родители во Скопје, савезден ја слушаме Влтава. Така некако изгледа музиката на двојната тага. Music. Our only son in Prague
keeps listening to "There's No Place Like Home" again and again. We, the feeble parents in Skopje, keep listening to Vltava again and again. This is how it seems like this music of double sadness. Зоран Анчевски, Старата вели. Јас веќе ја прочитав претходно оваа песна, меѓутоа бидејќи Владко решил да ја вклучи во антологијата и по барање на неколку луѓе од публиката, ја пак ќе ја прочитам. Старата вели. Старата вели, песни се пеат на гладно срце, во јалови години од суви стрнки и глуви зрна, со распукани петици и шурки крв врз тап срп. Поостар од него е салзборот што пејачот го храни. Старата вели, двојам песни со плет од вејки, од истамен е тој плод за порој од грди зборови, што се заканува да јурне од една во друга и да завери голем потоп на сиот свет. Тогаш си велам, морињата ќе се прелеат во океани, ќе скипнат езерата, трски и тресетишта ќе ги грабнат, жабите ќе станат рапсоди и ќе пеат во хексаметри, па оде изброим ги стапките, римите, синкопите. Песната се пее од причина поради која се врти и тркалото на жедниот долап над речната лака. Песните ги двојам, но можам ли да ги одвојам? Старата вели, ако ни заидат јасното сонце и месечина, ќе жнееме низок јачмен и ќе пекаме гласно по песните испеани на гладно срце до век и веков. Благодарам. The old woman says. The old woman says songs are sung with a hungry heart in barren years of dried stalks and dead deaf seeds, with cracked feet and a trickle of blood on a sharp sickle. Sharper are only the words that feed the singer. The old woman says, I part the songs with wicker walls, for they fight off firmly the floods of ugly words that threaten to rush from one song into another and release a deluge on the holy world. Then I say, the seas will turn into oceans, the lakes will swell, the bogs will seize the reeds, the frogs will turn to rhapsodes and sing in Alexandrines, so try to count their feet, rhymes, and syncopes. The song is sung for reasons that make the wheel turn and scoop water from the mill race to the thirsty furrow. I part the songs, but can't I protect them safely? The old woman says, if our sun and moon set for long, we'll harvest only short barley, and will mourn aloud the bygone songs sung with a hungry heart, time and time again. Виолета Танчева Златева, Звонеш. Звонеш. Звукот е енергија што трепери и клокоти во просторот. Сепнува и стаписува. Се крева тревога од тревите, распрснати во ширното поле. Некој долго звони и тој звонеш се одбива како ехо од дамарите. Накитено со шаренило доаѓа лудилото.
ringing. The sound is energy flickering and bubbling in the space, startling and staggering. Alert is raising from the grasses scattered in the vast field. Somebody is ringing long, long, and that ringing is rebounding as an echo of the vessels. Adorned with melange, madness is arriving. Lulzim Haziri, novo ISO ili rock'n'roll? Само да ја најдеме песната. ISO е ре осе rock'n'roll. Kur me grep të art nga fundi I shparkut, ja sollën shpirtin në fyt, e sosi të ngjite shkallëve në podium, të fliste me gjuhë të re që e dinin të gjithë në vetmi. Gjuhën e atyre që me majën e këpucëve shkruanin hieroglife mbi asfaltin e zi, mori lejen në llambat e neonit, lëshoj flokët e besimit deri te thembra, me syzet e zeza u ashkurtonte dritën lajkave dhe si heretik mitik me kitar në krah, nga gjuha tel e holl nxirrte zjarr. E një reflektor si aureol I qëndronte mbi kokë. Dora e zgjatur I arrinte në fund të sallës, përshëndetej me të gjithë për një herë. Zëri I dëgjohej edhe përtej mureve që ishin në plan të rënohen. Sytë e tyre kishin ngjyrën e syve të tij. Zëri I tyre kishin ngjyrën e zërit të tij. I ambanin ISOn e re pa pushim, kur nga fundi I barkut klithte, kjo s'është këngë dashurie, kjo s'është këngë dashurie. Faleminderit. Ново ISO или рок-н-рол. ISO – едноличен глас кој се издолжува без да се менува и што ги придружува и поддржува главните гласови во полифонична песна или мелодија на Јужна Албанија. Кога со златна јадица од дното на стомакот го намачија до бескрај, одлучи да се качи по скали на подиум, да зборува со нов јазик, кој што го знаеа сите во самотија. Јазикот на оние кои со врвна чевел пишуваа хиероглифи на црниот асфалт, кога ја чекаа случката што никогаш не се случуваше. Зема дозвола под неонските светилки, ги пушти косите на вербата до петици. Со црните очила им ја скрати светлоста на ласкањата. И како митски еретик со гитара в раце, од јазикот тенок како жица, бликаше пламен, а рефлекторот како ореол му стоеше над главата. Испружената рака му стигаше до крајот на салата, се поздравуваше со сите одеднаш, гласот му се слушаше и отаде ѕидовите, кои беа планирани да се уриваат. Нивните очи ја имаа бојата на неговите очи, нивниот глас ја имаше бојата на неговиот глас. Му го држеа новото ISO без прекин, кога од дното на стомакот ќе викнеше: ова не е љубовна песна, ова не е љубовна песна. New ISO or rock and roll. ISO, a long voice which does not change and accompanies the main voice in a polyphonic song or melody in South Albania. When with a golden hook they dragged his soul from the depths of his belly into his throat,
he resolved to climb the stairs to the podium, to talk in a new language that everyone knew when lonely, the language of those who drew hieroglyphs with their shoe tips over the black asphalt while waiting for the event that never happened. He asked for permission under the neon lights. He let the hair of his faith down to his heels, cut short the light of flattery with his dark glasses, and as a mystic heretic, guitar in arms, let fire out of his thin string tongue, and a spotlight stood over his head like a halo. His stretched hand reached up to the back of the hall, greeting everyone at the same time. His voice could be heard beyond the walls, assigned to be torn down. Their eyes were in the color of his eyes. Their voice was in the color of his voice. They relentlessly kept the new ISO as he screamed out the depth of his belly. This is not a love song. This is not a love song. Лидија Димковска, Срцето на Шопен. Срцето на Шопен. Срцето на Шопен во Варшава, задзидано во внатрешниот столб на црквата, не може, дури и да сака, да пропушти барем една миса. Присуствува на исповеди на прелюбници и на несрекници. Број потписи на петиции против абортус и истополови бракови. Се грчи од национални символи. На минатото се сеќава како да било вчера. Пред него туристите се фотографираат селфи. Се тресе од студ, од страв, од сомнеж, од верба. Се влюбува, се одљубува. На музичките вечери во негова чест или се превртува во своето легло, или блажено воздивнува. Се лула во сон под звуците на оргулите и паѓа во несоница пред историските пресврти. Во вечната криенка со Бога, те Бог не може да го најде него, те тоа Бога. Пред крајот на секоја миса, свештеникот вели, одете во мир, а верниците брзајки кон портите пеат, му благодариме на Бога. Тогаш и срцето на Шопен сака надвор, по секоја цена, низ излезот во случајна нужда или низ пукнатината на сводот, но дзид ни со глава не се турка, а не пак со срце. И заробено во столбот на црквата, од немост брефта, испрекинато чука и страф ми е, ке издржи ли до крај, или заробено помеѓу свештеникот и верниците, пред сите ке доживее удар. Благодарам. Chopin's heart. Chopin's heart in Warsaw, walled up in the interior pillar of the church, cannot, even if it wanted to, miss a single mass. It attends the confessions of the adulterers and the wretched, counts signatures on petitions against abortion and same-sex marriage, cringes at the sight of national symbols, remembers the past as if it was yesterday. Tourists take selfies in front of it. It shivers with cold fear, doubt, faith. It falls in love
falls out of love at the musical evenings in its honor. Either it turns over in its niche or sighs blissfully, lulls itself to sleep under the sounds of the organ, and lapses into insomnia in the face of historic changes in the eternal hide-and-seek with God. Now God can't find it, now it can't find God. Before the end of every Mass, the priest says, "Go in peace," and the believers hurrying to the doors sing, "Thanks be to God." Then Chopin's heart wants to get out too, at all costs, through the emergency exit or through the crack in the ark. But a head can't knock down walls, let alone a heart. So, trapped in the church pillar, its muteness makes it struggle for breath. It skips beats, and I fear it won't be able to hold out, and trapped between the priest and the believers, it will have a heart attack in front of them all. Никола Маджиров, некој чука на вратата. Ова песна сушност посветена на баба ми, која секогаш кога ќе викне во сонот, доаѓаше со чаша вода и лажица шеќер. Потоа ќе се вратеше во кујната, кај што спиеше на каучот, ќе ја затвореше вратата. И како што таа се плашеше од моето викање во сонот, јас така се плашев од незината тишина и тропнував на вратата, за да видам дали ќе ми одговори, дали е се уште жива. Некој тропа на вратата. Ти нема да му отвориш. Некој тропа на вратата. Ти нема да му отвориш. Некој тропа на вратата. Некој тропа на вратата. Некој тропа на вратата. Може 3 пати ако да тропнете додека тоа го кажувам. Некој тропа на вратата. Некој тропа на вратата. Ти нема да му отвориш. Некој тропа на вратата. Некој тропа на вратата. Ти нема да му отвориш. Ги броиш ударите. Некој тропа на вратата. Се обидува да го фати ритамот на твоето срце. Благодарам. This song is dedicated to my grandmother, who, when I was a young boy, used to come into my room and give me sugar and water, and then I would knock on her door because I was afraid of her silence. I would knock on her door to see if she would answer, if she was still living. Someone's knocking at the door. You won't open. Someone's knocking at the door. You won't open. You count the knocks. Someone's knocking at the door, trying to catch the rhythm of your heart. Снежана Стојчевска, You'll Never Stop. I'll never stop. Првото нешто што не учеа на балет е дека треба да изгледа лесно. Толку лесно колку што е тешко. Да се чини дека секој може да го изведе тоа,
да не се забележи дека стапнуваш на подот, лебдиш постојано 1 сантим над земјата. Нечујно, грациозно, нежно, меко. И секогаш со насмевка на лицето, да не помисли некој дека боли. Боли ли? Дури никога ти крварат прстите. Како поет осознав сама, треба да изгледа лесно, толку лесно колку што е тешко, да се чини дека секој може да го напише ова, да не се забележи дека стапнувам на подот, лебдам постојано 1 сантим над земјата. Нечујно, грациозно, нежно, меко. И секогаш со насмевка на лицето, да не помисли некој дека боли. Боли ли? Дури никога ми крварат прстите. Благодарам. I'll never stop. The first lesson we've learned on the ballet classes is that it's supposed to seem light. So light as it is heavy. It's supposed to seem as if anyone can do it, as if you don't step on the floor, as if you float steadily 1/2 inch above the ground, soundlessly, graciously, gently, softly, and always with a smile on your face, so no one can presume you're in pain. Is it painful? Not even when with bloody toes. As a poet, I myself have learned it's supposed to seem light, so light as it is heavy. So everyone can think that even I can write this as if I don't step on the floor. I float steadily 1/2 inch above the ground, soundlessly, graciously, gently, softly, and always with a smile on my face, so no one can presume I am in pain. Is it painful? Not even when with bloody toes. Ѓоко Здравевски, радост. Ова песна ја напиша во една поинаква состојба на постоење, многу поекзалтирана. Така што сега ќе се обидам да ја донесам таа состојба овде, иако не знам кога ќе успеам. So this poem was written in a bit different state of being, much more exalted, so I'll try to bring that state here, but it will be a try. Радост, луѓе мили, луѓе златни, радост, луѓе сончеви, радост исконска, радост од утробата, од коренот на телото, радост, радувајте се, озарете си ги лицата. Радост наспроти се, радост на срцето наспроти пресметаноста на умот, радост сега повеќе од кога било, сега повеќе од кога било, радост сончева, радост светлина, радост живот, радост непоколеблива, верба во себе, тие сме, на патот сме, фатени во орото, N2, 3, N2, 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 3, N2, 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 3, N2, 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 3. Зурли, тапани, свадби, радост вечна, викнете од љуботен, од кораб викнете водно, галичица, беласица, јабланица, јакупица, пелистер, абре пелистел, ситни, силни, силни ветришта дуваат едрата, полни радост. Радост наспроти се, наспроти се, наспроти се.
Hvala. Okay. Yes, yes. I think it's a universal language. Thank you. Joy, dear people. Shiny people. Joy. Primeval. Joy from the womb, from the root of the body. Joy. Rejoice, people. Shine from your faces. Joy against all odds. Joy of the heart against the calculatedness of the mind. Joy, now more than ever. Joy, sunny. Joy, light. Joy, life. Joy, surefire. Faith in oneself. That's who we are. On the road we are holding hands and dancing. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1. Joy everlasting. Say it from Ljuboten, from Korab. Say it vodno. Galičica, Belasica, Jablanica, Jakupica, Pelister, Alas, Pelister. Strong winds are blowing. Sails are full. Joy against all odds. Against all odds. Against all odds. Лилјана Дирјан, концерт за мирис и оркестар. Фестивалите се многу слични на антологиите. Ги спојуваат поетите. Лиле вечерва не е со нас, ама незината песна е тука. Концерт за мирис и оркестар. Мајка ми, кога не вика на ручек недела, таа подготвува концерт за мирис и оркестар. Се раздвижува во незината кујна 3 на 4 метри. Пеат тенџерињата, паѓаат капаците, плитките и длабоките чини и тропаат солта и шекерот врнат. Белиот шаршав со белиот вес се негибнат снег. Лажиците, вилјушките и ножевите се штимаат. Штицата за сечкање воздивнува кромидот солзи, аванот со карамфилчето, ванилата и морското оревче. Пекаат за Азија, пее и чешмата, ринглите се тимпани, рерната е топлиот стомак на кујната. Родното место на лебот, тој расте и се прелева, супата е полна со моркови и керевис, и саксиите на прозорецот степуваат, па и малото филџанче последно од бившиот сервис од незината скромна свадба блеска со жива жолчка и весникот на кој се суши сечканиот магдонос шумоли. А татко ми гледа ту во мајка ми, ту во своето сеќавање. Кога таа се качува по скалите пред него и се смее задишана, а мирисаат и штотуку печените црвени пиперки крај на летото 2005-та, а тие се соблекуваат, прават стриптиз од лушпите, а мајка ми некако е ведра, некако спокојна, зад неа на полицата е апаратот за притисок и картонската кутија со чевли полна за лекови. Би запеала, посипувајќи ги ванилиците со шекер во прав, би запеала и јас со неа.
Send and Orchestra Concert. My mother, when she invites us for a Sunday lunch, she prepares a scent and orchestra concert. Everything is different in her 3x4 kitchen. The pots sing, the lids fall, plates and dishes knock, salt and sugar rain. The white tablecloth with the white embroidery is intact. Spoons, forks, and knives are tuned. The chopping board sighs, the onion tears, the mortar and pestle with cloves, vanilla, and nutmeg yearn for Asia. The tap too sings, the hot plates are timpani drums, the oven is the hot belly of the kitchen, the birthplace of bread. It grows and overflows, the soup is full of carrots and celery, and the pots on the window step, even the small teacup, the last of the former set from her modest wedding, shines with live yolk. And the newspaper on which the chopped parsley dries is rustling. And my father looks both at my mother and at his memory when she climbs the stairs in front of him and laughs out of breath. And the freshly roasted red peppers smell too. It is the end of summer 2005, and they take off, do a striptease of their skin. And my mother is somehow cheerful, somehow calm. Behind her on the shelf is the blood pressure meter and a cardboard shoebox full of medicine. She'd sing while sprinkling the vanilla cookies with powdered sugar. She'd sing, and I'd do it together with her. Уште еднаш Лилијана. Слушнавме многу музика во овие песни, но предлагам уште еден музички интерлудиум. Би сакал да го поканам господинот Таникава. My father, Shuntaro Tanikawa, loved this song. I heard he heard this song when he was mid-40s at Boston or somewhere in USA. I don't remember. A song titled, I Don't Know How to Love Him, from Jesus Christ Superstar musical. He sometimes sings this song.
Sugar poetry evening, yeah. Sugar poetry evenings, the beautiful, beautiful night. Yeah, yeah, yeah. Oh, we, oh, yeah, yeah. We will lay, lay, yellow world bottles to be. We do sweeter to child. No, long time. Thank you. Фала многу, thank you. Во продолжение ќе читаме една песна од нашиот голем писател Матеја Матевски, Звоне. Некаде звони, некаде далеку звони. Звуците се бранови на ветрот, низ тревите подгонети. Некаде звони. Продолжително и нежно. Глуво е се. Сал ритамот плиска на брегот на железото. Некаде звони. Шибни ме високо и бездно. Бегајте низ кафезот звучен глуво и безнадежно. Некаде звони. Малечок звонам и врискам. Се е затворено. Опчинет за звуците сум виснал. Bells. Bells are ringing somewhere, somewhere far away. The sounds are waves of wind rippling the rails, the realms of grass. Bells are ringing somewhere, incessantly sharp and tender. All is deaf. Only the rhythm washes the shore of iron. Bells are ringing somewhere. I run away through the ringing cage, deaf and hopeless. Bells are ringing somewhere. All is closed, bewitched. I hang on the sounds. Адам Загаевски, виолончело. Нерасположените му велат, тоа е само виолина, која доживеала мутација и била остранета од хорот. Тоа е невистина. Виолончелото има не една тајна, но никогаш не плаче. Само пее со длабок глас. Сепак не се менува во песна. Не се менува се во песна. Понекогаш може да се слушне некаков шум или шепот. Осамен сум. Не можам да заспијам.
Cello. Those who don't like it say it's just a mutant violin that's been kicked out of the chorus. Not so. The cello has many secrets, but it never sobs, just sings in its low voice. Not everything turns into song, though. Sometimes you catch a murmur or a whisper. I'm lonely. I can't sleep. Shuntaro Tanikawa, piano. Shuntaro wrote this poem in the voice of a young girl, like 10 years old or something. So it's a bit of the challenge for me to read it, but not for you, Martin. ピアノ。サトルくんがピアノを弾くとき、私はサトルくんを食べてしまいたい。私のより白くて細い指を薬指からコリコリかじって。そうすればサトルくんはもう誰にもぶたれないで済む。毎日塾へ行かないでいい。私の中でいくらでも好きなだけピアノを弾いていられる。私はサトルくんと一緒にいろんなところへ旅をする。砂漠の真ん中でおしっこをする。嵐の一軒家で風と嵐を聞く。どんな時もちっとも寂しくない。私がおばあさんになってもサトルくんはいつまでも子供のまま。私が死んでも土の中からピアノの音が響いてくる。Piano. Кога малиот Сатору свири пиано, толку е сладок што ми иде да го изедам од мерак. Прстињата му се бели и потенки од моите. Ми иде да го грицкам и да го джвакам, почнувајќи од домалиот прст. Ако го сторам тоа, тогаш никој не ќе може да му удира шлаканица. Не ќе мора да земе часови секој ден. Ќе си биде во мене и ќе може да свири пиано колку што му душа сака. Ќе патува ваму таму заедно. Ќе мочкаме среде пустина. Ќе се скриеме во напуштена колипка при невреме. Што и да се случи, нема да се чувствуваме сами. Па дури кога ќе станеме старци, Сатору се уште ќе биде дете. А кога ќе умрам, и натаму ќе го слушате пианото длабоко од подземја. Piano. When little Satoru plays the piano, he is so sweet that I simply wish to gobble him up with joy. His fingers are white and thinner than mine. I simply wish to nibble at him and chew on him, starting with a ring finger. If I do this, then nobody would be able to slap him across the face. He wouldn't have to take lessons every day. He will be within me and will be able to play the piano to his heart's content. We will travel together, here and there. We will pee in the middle of the desert. We will hide in an abandoned shed during the storm. Whatever happens, we won't feel alone. Even when I become an old woman, Satoru will still be a child. And when I die, you will still hear the piano playing deep underground.
Почитувани, ви благодариме што ова вечер бевте дел од ова музичко-поетско уживање, кое веднаш ќе продолжи во ноќта без интерпукција. Dear guests, thank you for being a part of this musical and poetry enjoyment this evening, which will be followed by nights without punctuation, although I already feel like it has already begun. So.